Sandra Tančar, Fakultet dramskih umetnosti iz Skopje. Klasa profesorke Suzane Iranđiske. Govorit će pesmu Umil kuvanje, Petre Andrejevski. Kje ги отпредам сите горештини од твојата глава, суво дрво на сува рида реките ќе ги заховам. Ќе те предплатам на вечна љубов и вечни времења и ќе те љубам и губам. И во пости и пред гости. Само да ме сакаш. Ќе ги подкупам сите човечки сетила и патила. Сите светлосни преки през сиазол ќе ги врзам, сите денови и ноки на својот почеток ќе ги вратам, ќе ти дадам се, што е солено и молено. Само да ме сакаш. Ќе спијам во движење. Сенката своја ќе ја прескокнам, ќе ги затнам сите извори. Се што гори ќе отворам, ќе направам да не се знае каа лево и десно ќе ти набарам звезди, ќе ти влепам шлаганица. Само да ме сакаш. И шпимирам сите крапци на твоите часови. Ќе ги исфрлам од употреба страните на светот и светот. Црна ноќ од мижанка ќе го истрчам и ќе те фалам и кудам под сите небеса само да ме сакаш. Кај ќе стасам ќе разделам топло од студа. На шеќерот ќе му забранам да се споредува со те. Не ќе оставам растојание што ќе биде меѓу нас. Со ова што го велам и слепо и глубоко исцелам само да ме сакаш.